Јас сум Томи Александровски, селектор на македонската репрезентација во мечување. Така, добро. Господине, зашто се одлучивте на промоција во Струмица на овој спорт и сметате ли дека мечувањето во Македонија некако тешко да работи? Се одлучивме, значи, со поддршка на Македонската мечувалечка федерација да биде некоја презентација надвор од Скопје, затоа што, не знам колку знаете, само во Скопје застапен овој спорт. Идејата ни беше да малце се прошири и се популаризира овој спорт, кој не е многу популарен во Македонија, во нашата држава. Идејата ни беше да отвориме и, ако постои, нели, интерес меѓу граѓаните на Струмица, па еве на Штип и уште некои поголеми градови, да се оформи уште некој надвор од Скопје. Дали само во Струмица до сега извршивте промоција? Па можам да кажам дека Струмица има ексклузивно право, односно, ете, доби ексклузивно право со оглед на контактите, да првата промоција биде овде во Струмица, а секако дека ќе има и други промоции во другите градови. Скап ли е овој спорт? Па не, би рекол дека, еве, опремата со влезот на кинеските производители на оваа опрема може да биде доста достапна, меѓутоа, сепак, потребно е, нели, има мечеви, маска, одело, еве, ориентационо да кажам, можда со некои со стотина евра може да се опреми еден натпреварувач. Ова го прашав бидејќи желбата ваша, претпоставувам и на федерацијата, да се формира колку што е можно повеќе клубови во нашата земја. Сметате ли дека со оваа промоција ќе подигнете јавната свест барем кон овој спорт? Апсолутно. Прво ќе покажеме дека постои, значи, еден друг спорт, еден спорт кој има традиција, долга традиција и успешна, не само долга во Македонија. Сметам дека со овакви промоции луѓето ќе видат дека постои нешто друго надвор од овие, да ги речам, национални спортови, како што се, нели, фудбал, кошарка, одбојка, малите спортови. Ние спаѓаме во онаа категорија мали спортови кои се обидуваме низ овакви промоции да извршиме популаризација на спортот. Така, само накусо и околу македонската репрезентација, учествува ли на европските првенства, впрочем и на олимписки спорт? Има ли шанси наскоро да видиме и некој наш претставник во овој спорт? Секако со квантитет ќе мора да дојде и квалитет. Со оглед на тоа дека е само застапен во Скопје, идејата е ова да се омасови, да се направат повеќе клубови низ Македонија, а со самото тоа и ќе се зголеми квалитетот на мечувањето во Македонија. Што е потребно да се биде еден добар мечувалец? Па овака, прво, значи, би кажал дека во нашата федерација во овој спорт мечуваат мечувалци во различни возрасти. Имаме најмладиот е 7 години, најстариот 69, значи зборам за активно натпреварување, одење на европски, на светски првенства, на локални, овде. Од таа страна, и еден апел, значи, ова не е таргетираме ние одредена група на луѓе, него ова е баш за комплетно за целата популација. Тука нема стар мечувалец, нема истрошен мечувалец, истрошен член. Значи, сите се добре дојдени и тоа е предноста на овој спорт.